Почитувани, СДС на дело спроведува груба изборна злоупотреба и кршење на изборниот законик, а Државната изборна комисија се прави нема и продолжува да молчи. СДС и Заев, од преголем страв и паника поради катастрофалниот пораз кој ќе го доживеат на претстојните локални избори, директно и свесно го прекршуваат и злоупотребуваат изборниот законик, а со тоа и придонесуваат за нефер изборен процес. Претседателите на општинските изборни комисии, кои се задолжени да ги водат изборите, се во првите редови на митинзите на СДС низ државата. Пред само две недели, претседателката на ОИК од Кратово беше во првите редови на партиската конференција на СДС за промоција на кандидатот за градоначалник на СДС во Кратово. Потоа, претседателот на ОИК во Кисела Вода, Томо Мојсовски, беше сликан како врши теренски активности за СДС во Кавадарци. Но за ова ДИК сѐ уште молчи и се става во функција на партиска испостава на СДС и Зоран Заев. Почитувани, претседателите на ОИК се избираат од редовите на државни службеници под претпоставка дека ќе бидат независни и непристрасни во своите активности за време на изборниот процес. Граѓаните очекуваат фер и демократски избори. ДИК мора веднаш да ги санкционира овие партиски агитирања од страна на членовите на општинските изборни комисии во полза на СДС и Заев. Никој не смее да се дрзне да си поигра со волјата на граѓаните и поради тоа ВМРО-ДПМНЕ бара да се обезбедат минимални услови за нормален изборен процес. Ова беззаконие кое се случува мора веднаш да престане. СДС и Заев да престанат да ги злоупотребуваат државните институции и да ја мешаат партијата и државата, а со тоа директно да го газат Уставот и законите на Република Македонија. Законите мора да се почитуваат и да важат еднакво за сите. Заев, Спасовски, Шекеринска да дозволат да се спроведат фер избори и да не ја окупираат државата. Благодарам.